со парични награди и подароци за сите вработени, како и дополнителни награди и подароци за 127 вработени за нивниот особен придонес во одржување на високиот степен на безбедност и здравје при работа, како и во остварување на производствените планови, најголемиот рудник во регионот Саса го одбележа Денот на рударите. Поради познатите причини со ковид пандемијата, сите масовни манифестации беа откажани, но рудникот комплетното внимание го насочи кон општината и кон своите вработени. И покрај сите предизвици што ги наметна актуелната пандемија, тимот на рудникот Саса, поддржан од неговите инвеститори, Централ Азија Металс и од пошироката заедница, покажа дека рудникот може да продолжи да произведува олово и цинк безбедно и во согласност со плановите за производство, задржувајќи го фокусот на инвестициите во современа технологија, во безбедноста и благосостојбата на вработените, заштитата на животната средина, како и во долгорочниот просперитет на заедницата. Изјави генералниот директор на рудник Саса Олег Телној. Рудникот за олово и цинк Саса е главниот економски и екзистенцијален мотор на македонска Каменица, но и пошироко. Не само на Каменица, и на Македонија рудникот живеат, и од рудникот живее и Македонија се храни. Моментално се многу убаво живее, додека работи рудникот е супер. И Каменица како општина функционира, све е добро, додека земат рудариве плата, ќе живее и Каменица. Задоволни се, моментално се задоволни со плати, значи не е ко порано што беше, добро е. Ако не е рудникот, што ќе е тука? Ако не е рудникот, туку нема да има ништо, на пример. Просто и едноставно. Због тој рудник и народот се тука. Сава се сврте со рудникот. Ако не беше он, немаше ни да остана тука ни една куќа. По повод Денот на рударите, денес во Саса беше и мандатарот Заев со повеќе владини претставници. Сметаме дека оваа посета покажува дека развојот на одговорното и одржливо рударство и понатаму ќе биде во фокусот на владата. Поддршката на нашата рударска индустрија е особено важна за локалниот социјално-економски развој, како и за развојот на целата земја. Потенцираше Телној. Рударството во регионот го држат три големи столба, рудниците Саса, Бучим и Булмак. Сите заедно вработуваат околу 2000 лица и со вкупен приход од 171,3 и добивка од 61,3 милиони евра се едни од клучните економски столбови на Истокот.